Од утре започнуваат уписите во прва година во средните училишта во учебната 2017-2018 година, во трите средни општински училишта. Во трите средни општински училишта, опфатот на учениците е 1316 од 39 паралелки со понудено гимназиско образование, но и стручно образование за 18 струки и 28 профили. Согласно конкурсот за запишување, учениците во јавните средни училишта во учебната 2017-2018 година во Македонија, прејавувањето и запишувањето на учениците ќе се врши во два уписни рока, јунски и августовски, со две пријавувања во јунскиот и едно пријавување во август. Првото пријавување и запишување на учениците во јунскиот уписен рок се врши на 28 и 29 од 8 до 15 часот, а резултатите од истиот ќе се објават на 30 јуни годинава. Второто пријавување од јунскиот уписен рок е запишувањето на учениците, кое ќе се врши на 5 јули од 8 до 15 часот, а резултатите од запишувањето на учениците и слободните места ќе се објават на 6 јули. Пријавувањето и запишувањето на учениците во августовскиот уписен рок ќе се врши на 24 август од 8 до 15 часот, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 25 август. Училиштата кои во двата уписни рока не ги пополниле утврдените ученички места за запишување со овој конкурс, продолжуваат со упис на ученици до 31 август оваа година. При пријавувањето, учениците треба да ги поднесат документите: пријава за запишување, оригиналните свидетелства од петто до девето одделение и извод на матичната книга на родените. За учениците од средно образование кои завршиле прва, втора и трета година, секое средно училиште ќе истакне на огласна табла датум на кој ќе се врши упис за наредната учебна година.